Денеска имам само едно прашање. До денешната влада на чело со премиерот Никола Груевски. Прашањето гласи: каква е разликата меѓу државата што пред 6 години или 7 ја доби владата на чело со Никола Груевски и денешната држава која ја управува се уште тој? Има ли разлика или нема? Има. Мојот одговор е: има, и тоа катастрофална. Државата Република Македонија, што ја создаде македонскиот народ, благодарејќи на неговото цврсто единство во Народниот фронт, организирано и предводено од првоборците, беше тамам држава, беше со сите нишани. Денеска државата е разединета. Денеска македонскиот народ е разединет. Денеска тоа единство кое ја крепеше државата, кое е темел на државата, го уништува владата на чело со Никола Груевски.